100 пати повторена лага од СДСМ не може да стане вистина, рекоа денеска од ВМРО-ДПМНЕ Штип. Ова е одговорот на вчерашниот прес на советничката група на СДСМ, која обвини дека програмата за развој на Штип ниту се планира, ниту се спроведува соодветно. Сакаме да укажеме на вчерашниот прес на СДСМ дека не е во ред кога се обидуваат да напаѓаат без аргументи. Очигледно не давајќи се дека ако 100 пати повторат една лага, на крај ќе успеат некого да излажат. Има една изрека која вели: „Пред аргументите и боговите молчат.“ Во случајот, аргументите се на страната на ВМРО-ДПМНЕ, а тоа граѓаните на Штип добро го знаат. Од ВМРО-ДПМНЕ истакнаа дека последните неколку години, кога со Штип раководи градоначалник од нивните редови, градот доживеал ренесанса. Како никогаш досега, во рок од 4 години, во Штип се асфалтирани 140 улици, направени и асфалтирани патишта до повеќе села, кај некои од нив и за прв пат во нивната историја. Покрај технолошко-индустриската развојна зона, во која се вработија околу 2400 лица, изградена е и нова индустриска зона во Штип, во која веќе функционираат две фабрики со одлични услови за нови инвестиции. Меѓу другото, штипските советници од СДСМ вчера реагираа и на отстапките од буџетот, што експресно беа демантирани од страна на Општинското одделение за финансирање и буџет.